Овој историски град изгледа далеко од бојштата во Украина, но тој е поврзан со конфликтот преку руските дијаманти. Речи си, сите неизбрусени дијаманти увезени во Европската Унија пристигнуваат тука. Една четвртина од нив, дури повеќе, обично доаѓаат од Русија. Украина долго време се залага за санкционирање на руските дијаманти за кои вели дека помагаат во финансирањето на војната машинерија на Москва. На нишан е дијаманската централа Алроса, делумно во собственост на руската влада. Минатата година Вашингтон и Лондон воведоат санкции за увоз на руски дијаманти, но не и Европската Унија. Некои европратеници притискаат тоа да се промени. Секторот за дијаманти порано беше фаворит во отфрлање на крвавите дијаманти. И многу е важно да остане фаворит, бидејќи руските дијаманти исто така имаат крв. Но дијаманската индустрија во Антверпен тврди дека санкционирањето на руските дијаманти може да доведе до загуба на илјадници работни места и едноставно ќе го извезе проблемот. Ако не се продаваат овде, ќе бидат продадени на друго место. Ќе се продаваат во трговски центри, каде што немате прописи против перење пари, каде што немате закони против финансирањето на тероризмот. Најстрогата контрола во светот е во Антверпен. Градоначалникот на Антверпен исто така се противи на забраната за увоз на руски дијаманти. Неговиот кабинет не одговори на барањата за интервју на Гласот на Америка. Но постои една сфера каде што политичарите и индустријата со дијаманти на Антверпен се согласуваат. Воспоставување меѓународен систем за следење на руските дијаманти преку границите. Извештаите велат дека ЕУ и други земји разговараат како тоа би можело да функционира. Ова истражувачка група верува дека тоа е изводливо, но предупредува. Можно е, но бара многу координација. Се наметнува прашањето кој би бил вклучен во процесот, бидејќи постои голем ризик, зашто големите играчи во светот на дијамантите не сакаат да бидат дел од тоа. Канцеларијата на Ван Бремт го следи извозот на руски дијаманти и начините на кои Москва се чини дека ги заобиколува американските санкции и они од други земји. Но европратеничката се уште верува дека санкциите на Европската Унија се важни, заедно со координиран систем за нивно следење, за да се задржи непроменетата репутација на Антверпен како центар за дијаманти.